Режисер на случајот Актива е СДСМ, тврдат од ВМРО-ДПМНЕ. Ги прашуваме СДС, како и зошто наплатиле во 2004 година 1,5 милиони денари со преддоговор за комуналии на фирмата Актива? Под број два, зошто не издале одобрение за градба до 2009 година? И каде ги потрошиле парите од Актива кога градоначалникот е од редовите на СДС? Ако СДС не знаат каде се потрошени парите, тогаш тие сториле криминал, раскрчмувајќи 1,5 милиони денари. Вкупниот износ, кој во 2014 година требаше да се врати за потрошените пари од СДС, е 1,5 милиони денари и уште 2,2 милиони денари по основ на камати, односно долгот е 3,5 милиони денари. Благодарејќи на разбирањето на фирмата Актива и изградбата на нов погон, Општина Штип успеа да ги пребие тие 1,5 милиони денари потрошени од времето на СДС, а Актива не ја тужеше локалната самоуправа ниту за основниот износ, ниту за каматите во висина од 2,2 милиони денари. Почитувани граѓани, во немоќ, кога овие 4 години локалната самоуправа оствари големи резултати и градоначалникот Захариев го препороди градот, на нашите опоненти не им преостанува ништо друго освен високиот авторитет на градоначалникот да го валкаат со најцрни кампањи. На пресот на ВМРО писмено реагираа од СДСМ. СДСМ има одговорна задача да ги ослободи институциите на државата од ВМРО-ДПМНЕ. Нема повеќе МВР-ВМРО. Нема повеќе селективна правда од тефтерчето на Горде. Помина времето кога ВМРО-ДПМНЕ пишуваше и обвиненија и пресуди. Нема потреба да се мачите да докажувате и да објаснувате. Затоа постојат институции кои веќе се ослободуваат и работат професионално во служба на граѓаните. СДСМ уште еднаш ги охрабрува институциите да продолжат во борбата против криминалот, без разлика на која политичка партија или заедница им припаѓаат луѓето кои учествувале во истиот. Наскоро ќе го ослободиме и Штип од злосторничкото здружение на Илчо Захариев. Законите ќе важат подеднакво за сите. Живот ќе има за сите. Стои во соопштението од СДСМ Штип.